Благодарам, подпредседателе. Моите 3 прашања се за премиерот и затоа повикувам премиерот да влезе во салата. Благодарам, подпредседател на Собранието, почитувани колеги, пратеници, министри, заменици министри, почитувани граѓани. Имам 3 прашања, сите 3 прашања се до премиерот Христијан Мицковски. Премиере, утре е најавен бојкот на маркети. Граѓаните се самоорганизираа затоа што владата не ги заштити. Вашите погрешни економски политики со кошнички и договарање на цели со големите трговци, седнати заедно, доживеа тотален дебакал. На 5 декември во владата на пресконференција промовиравте кошничката и рековте дека над 600 производи ќе поевтинат. Па потоа теравте ефтини PR кампањи и убедувавте дека кошничките имаат ефект, дека цените се намалени. Ние од опозицијата, конкретно СДСМ и коалицијата, ви предлагавме мерки конкретни за намалување на ДДВ, на храната на 0%, за зголемување на минималната плата, за зголемување на платите по сектори, поднесувавме и предлог законски решенија. Буквално се одбивте со крајна ароганција и самобендисаност. Вашите политики се покажаа целосно промашени. Наместо да се намалат цените, се зголемија, затоа што вие како влада им оставивте време и простор на големите трговци да ги покачат цените на производите пред да стапи мерката во сила. Зејтинот, јајцата, шеќерот, месото, млечните производи, грашокот, гравот, леќата и многу други производи се е поскапено, а тоа граѓаните го почувствуваат, секој ден го чувствуваат и го гледат во продавниците и маркетите. И официјалните податоци на Државниот завод за статистика потврдуваат дека кошничките се промашување. Трошоците за живот во декември 2024 година се зголемени за 4,4%, а цените на основните производи пораснале за 4,3%. Се зголеми инфлацијата во декември 2024 година, која што е за 4,4% повисока. Големите трговци се збогатија, десетици милиони евра се извлечени од џебовите на граѓаните сами на оваа влада. Ги оставивте граѓаните сами на себе да се сноѓаат како да го преживеат месецот буквално на милост и немилост на трговците. Тоа е слугување на бизнисот и неспособност две во едно. И утрешниот најавен бојкот на маркетите е обид на граѓаните сами да го решат проблемот во услови кога од тој што треба, а тоа е власта, не добија никаква заштита. Овој бојкот не е само бојкот против маркетите. Ова е бунт против нечестната власт која со својата неспособност и алчност дозволи народот да биде ограбен. Вие, премиере, и вашата партија не само што не успеевте да го заштитите и да го подобрите стандарот на граѓаните, туку сте и директно одговорен заедно со владата за манипулациите што ги прават големите трговски ланци. Се правите дека сте изненадени од потегот на големите трговци, префрлате вината и одговорноста кај нив и велите го поддржувате бојкотот на граѓаните кон маркетите. Не знаевте како власт да го срочите ниту пак законското решение на веќе донесениот закон за инспекцијски надзор, па денес пазариот инспекторат оди и дава опомени, а во меѓувреме од 27.12.2024 година му го избришавте статусот, односно состојбата на правно лице.
Владата треба да превземе мерки и политики за да ги заштити граѓаните, да не дојде до бойкот, а не да кажува што поддржува. И затоа моето прво прашање до вас, премиере, е дали сега ќе излезете, ќе се извините на граѓаните, ќе признаете дека донесовте погрешни економски политики кои што доживеа дебакал, дека дозволивте да се богатат трговците за сметка на осиромашување на граѓаните. Моето второ прашање до вас, премиере, Христијан Мицковски, е повторно поврзано со вртоглавиот раст на цените на храната. Животот на повеќето граѓани е претворен во секојдневна борба како да го преживеат месецот. Цените се до плафон и овој тренд продолжува. Граѓаните се доведени да бираат што и колку ќе пазарат само од основните производи, затоа што не зборуваме овде за луксус. И да не ги споменувам сметките кои треба да ги платат. Премиере, вие откако дојдовте, како да имате изгубено допир со реалноста, како да не сте влегле во продавници и со своји очи да видите што се случува и најавувате купување на авион за функционерите во владата. Просто да се чуди човек колку може власта да ги одлепи луѓето во облаците. Додека луѓето немаат леп, вие на авиони за владата мислите. И не знам дали ги видовте последните податоци од овој месец. Минималната синдикална кошничка драстично се зголемува, достигна 63.252 денари, што е пораст од скоро 400 денари месечно. А во споредба со јануари 2024 година зголемувањето е за 6.000 денари. Ја молам ред да буде. Колеги, ако можеме. По која математика граѓаните со две минимални плати од 20.567 денари да ги покријат овие трошоци? СДСМ понуди решение за реално намалување на цените на основните прехранбени производи, но владата упорно води инат и него прифајќи. Укинувањето на ДДВ за основните прехранбени производи со што семејствата би заштедиле до 2.000 денари месечно или 24.000 денари годишно. Моето второ прашање до вас е, откако свативте дека вашите мерки доживеа дебакал и се тотално неефикасни, дали сега ќе го прифатите предлогот на СДСМ за укинување на ДДВ за прехранбените производи? Се надевам дека овој пат ароганцијата со која што ги одбивавте мерките ќе ја стишите малку. И моето трето прашање до вас, премиере Мицковски, е поврзано со животниот стандард на граѓаните. Додека трошоците за живот растат од месец во месец, платите и натаму стагнираат. Донесовте најголем буџет во историјата, тежак 6 милиарди евра, во кој нема пари за повисоки плати, ама има пари за нов авион. Тоа се тие ваши приоритети, вашите интереси се пред интересите на граѓаните очигледно. Вие, премиере Мицковски, ја прекинавте спиралата на раст на платите, на најнеодговорен начин го прекинавте воспоставениот систем од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за континуиран раст на платите. Да ве подсетам, во мандатот на СДСМ платите растеа во време на најголемите кризи. За прв пат владата на СДСМ ја зголеми минималната плата за 100% во однос на 2016 година, односно од 8.000 дојде на сегашните 22.567 денари. Сега, иако ветувавте покачување на платите, работниците се оставени на маргините на општеството. Да сакавте и вистински да се гриживте за граѓаните, кои го прифативте предлогот на Социјалдемократскиот сојуз за раст на минималната плата, која со овој тренд на раст на цените трошоците веќе мора да биде над 500 евра. Тоа е минимум за да може со две минимални плати да се покрие синдикалната кошничка која што достигна 63.000 денари. Ги игнориравте барањата на работниците и на Сојузот на синдикати, кој ве повика па и на останатите синдикати кои што ве повика да ја зголемите минималната плата. Растот на минималната плата не е само економска потреба, туку тоа е морална одговорност на секоја влада. Премиере, ако имате пари за авион, не може да нема пари за поголеми плати на работниците. Ако има пари за 90.000 денари месечно да земат вашите советници, мора да има пари за работниците и да бидат покачени платите. Не може да има 6 милиарди евра народот да ни осиромаштува. И затоа моето трето прашање до вас е дали конечно ќе се вразумите и ќе го прифатите предлогот на повеќето синдикати за зголемување на минималната плата од над 500 евра. И почитувам, премиере, ќе ве замолам во одговорањето на прашањата да го почитувате највисокиот дом на демократијата, парламентот, да покажете демократски капацитет без навреди,
кон и закани кон опозицијата да одговорите, ќе ве замолам да одговорите на моите прашања. Ви благодарам.